Pozdrav dečki, dobrodošli na to novo gaming video. Sjak igrame en igre sve še instalirav pred malce. Mene me je mnogo interesno, zato sakam vas da vi je pokažem. Stočat se igrata, treba triko da praviš. Može da se krivaš leveli i... Da pravim challenge sa... Čekajte malce, kamerata da izbrišam. Op. Da pravim challenge sa sestrami. Mislim, ah be, ispričkav nema vrskam ništa. Ajde, eto kam. Ajde da počnime, mislim. Dakle, da mi da počnime. BMX imam osvojeno svega za svega. BMX od mi je prv. Ga imam osvojeno svega za svega ove. I ova nas tuša se... jedni vakvi, ne znam. Ne znam kako da ga objasnam, ke... Pokažem, ajde da počnime, da ne odlugo oblikujeme. Se treba leveli nova. Mene preinteresna mi je igrata. Preinteresna. I... Ne, ova najmnogo go mrazam ovde. Oti cijelo vreme go ti skoknam, cijelo vreme se mavam vo nego. Barspi, ovi. Не го люшнав, нема врска. Не знам зашто. Вака ме нервира. Ове ти бе, ти ке се караме за тебе. И секојаш, некојаш падјам вака пред финишот. И овие овде треба да ги правам. Ако можете, прочитајте ги, не знам. Овие треба сите да ги довршам, ама не разбирам. Big jump ми вели. Да се свртам, спин да направам. Флип у ствари, не спин. Флип на голем. Не знам кој е голем ово скокче. Зашто овде лифнав да направам? У нас сега бекфлип и правам цак, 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 цак. Не, се отправартил! Вака треба то цак. Вот. Ако некој знае и ако е некој поголем, некој дете што ме гледа, што ме следи да е поголем левел од левел 7, нека пиши долу во коментар, за да ми објасни кој е големо скокче од овие, за да можам да направам флип. Да, флип. Ете флип вака нагоре. Извинете, дечки. Не, па, знаев дека ќе паднам овде. Ама не ми врска. Не, зашто, зашто. Хајде бе, се нервирам најмногу кога треба да го фатиш вака, вака и ова ти треба вака да го фатиш. И некојаш ми се лјувка. Чао, чао, чао! Цак, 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 цак! Мислам дека играте со интернет. Сега ќе пробаме со овој точак. И ваква може бојата. И мене ми е вака по-во... Или по-гарно, не знам. Мене ми е по-гарто овај за финти, оти е по-тешко, како шо гледате, по-малце успевам да ги правам финтите. И по-грдо е, не за мене много ми е по-грдо. Тоа беше много яко.
Защо Вело ми го праш? И пак победихме. Не можам левел, не свакам. Не свакам, ой, не ми е толкова в миксът, ки си го взем. И... Много ми е по-бобе мини да го взем. Има мислам дека мини бе микси, ма... Рокър. Да, Рокър. Ако знаете, шо бе миксето. Рокър. То е... Тоа е мини бемикс. Јас си го сакам тој бемикс, оти е многу малечко и можам што сакам да прав. Ама тимонот му е многу голем и не можеш да правиш како се вика. Барспин. Ме поти раката од телефонот, джешко е назад од батеријата. Не, джешко топло е. И сега... Добро. Сега ќе правиме... One eighty. Не, не, не. The 180 ти реков. 180. Ето кон... One... Ама не разбирам зашто не можеш кој ќе скокнеш и кој ќе... Сакав... Ништо нема врска. Сакав на некиње да направам нешто, ама не направив ништо на некиње. Уф! Обратно цело. Леле бе, сакав ова да го направам. Леле ме чеша окото цело време. Време чеша десното око. Ајде бой. Е. Да, добро време. Брспин. Зошто бе? Зошто? Не разбирам. Јас не разбирам зошто секојаш... Не колкаш, не секојаш, баш, не секојаш. Леле, како не направи 50 за ова да го победам овде? Цак, цак. Моја 15-то. Добро, не обрзка. 15? Оф, 15 анакво ми дава. А, добро, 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 добро. Можам нов тучак да освојам. Велосипед, малце по-културно. Снимам. Повели сара. Не! Абе, зошто вака? Застани. Ух! Не го забележвам. Не го забележвам некојаш... Ко се вика, бе? Чеки да продолжиме, не знам зашто ми се исклучи, нешто ми се исклучи. Да продолжиме. Само требаше 50 поени да... Да освоем, ама нема врска ништо. Добро, добро. Видов. Не ми покажеш после. Се сам Майнкрафт игра. И ми вели да видам некоја куќа што направила.
Kako mi ovdje samo da ne padnem ovdje, te molam. Yes. Ne. Kamo da gi nemaš ovije multiplayerite. Po četiri. Ne to multiplayer, nekako se vika taka multiplayer. Ja smišljam deka, cokoj zna koliko igrač si igra multiplayer. Deka, ama. Cak, cak, cak. Ne, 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 da mom kreš. Te molam be. Ma zašto be? Au. In every. A ja se razbred. Sedam. Če da vidim koliko skokčinja se vigrata. Pa da otkrijeme koji se golemite. Jeden. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. Da li je kompletat? Dobro, osam golemi, sedam se golemi skokčinja, a ima osam skokčinja i sega znam jaz koji se ti je sedam skokčinja golemi. Jedan flip. Dva. Давай ovdje. Dva. Tri. Četiri. Sen backflip je napravo. Da ne može sad celo vreme. Frontflip. Hajde, te molam be, te molam. Dobra je. Ispod rakata. Kaj izigrame. Če provam onda da ne padnem, da ne se zveknem nigde. Ama, kaj vidimo pak. Ама зашто ова ми го прави? Ајде да ќе пробам. Не може да не фаќа. Голупно. Не ги запримај ќе му бо некогаш, онака и... И се бекфлип. Уште неш пробам и... Го енднувам видеото. И така. Така. Ајде, добро. Не.
Dobro, možete ovo prihvati. Yes. Не! Добро, може и ќе го прифати дека паднав. И може и се. Да мувам, прифати го да мувам. Ако ми се другар. Не. Уште овој пат и готово. Крај на видеото. Е така.